Дури 12% од граѓанските и 16% од кредитите на фирмите од истокот, банките не можат да ги наплатат, покажува најновиот извештај на Народна банка. Во просек, секој работник од истокот на банките им должи по 1500 евра. Просечните плати се потешко стигнуваат за живот, па луѓето кредитите ги вадат за да ги покријат оние трошоци кои со платите не можат. Некој ги зима по потреба, не дај Боже, од болести. Некој зима за одмори. За стамбени кредити зима за станови, за да прават куќа некоја сака да прават. Иначе од дека ќе прават ако не взимат кредит. За да се раздолжат со платите кои во регионот не се поголеми од 250 евра, на овдешните жители ки им требаат многу умешност и откажување. Многу е тешко, потешко не може да биде. Да не расправам мојата ситуација, не треба да, али не е за прекратиле. Страшно е тешко за враќање на кредити. Најтешко е тоа да врнеш. Лесно е да земеш, тешко е да дадеш. Тај кредит од кај ќе го платиш кога не работи? Дедо, дај пари да го платам кредит. Токму и поради ова за една година бројот на така наречени лоши кредити пораснал од 10 на 12%. Само долгот на граѓаните од истокот кон банките е околу 100 милиони евра, од кои околу 12 милиони тие не можат да ги вратат. Со просечните плати кои се најниски на Балканот, враќањето на кредитите ќе оди се потешко, што значи и повеќе работа за извршителите.